Денеска од позиција на самопрогласен лидер на опозицијата, обвинува за соработка човек кој што првично не дели никакви социјалдемократски вредности, човек кој што своето време го поминува во луксуз, раскош, на јахти, во скапи автомобили, во континуитет поддржан од неговиот политички гуру Зоран Заев, не може да биде човек кој што ќе ја претставува социјалдемократијата во Македонија. Истиот ниту знае со колкав имот располага, ниту може самиот становите да си ги преброи, па оставам на јавноста да процени дали тој е вистинскиот социјалдемократ. За жал, таа некогаш државотворна партија, која што денеска се сведува да дојде и под 100.000 гласа во државата, секојдневно ја напуштаат нејзините реални членови и се придружуваат во Знам, бидејќи го препознаваат дека Знам е политичка партија која што настана од обичните граѓани и сѐ уште ги држи асномските и крушевските вредности. Јас денеска повторно ќе повторам. Нека избере време, нека избере место, нека избере новинар или новинари, дури и оние негови апологети кои што му се на платниот список, и нека се одважи да дојде на телевизиски дуел пред лицето на јавноста, да ги изнесеме аргументите и фактите. Па да видиме и кој е подизведувач, но да видиме и кој е сабконтрактор во овој момент, бидејќи колку што гледам, неговото време претежно поминува во Дубаи, па треба да даде и објаснување на многу отворени прашања во јавноста. Од начинот како тоа се добива златна виза за Дубаи, дополнително за сите инвестиции со кои средства се прават и пласираат таму, бидејќи за да добиете таква виза, првенствено треба да бидете инвеститор во таа држава.